jednostavno čuvanje vezala na urbanistički plan gradska četvrta crvula šest starožiljevnička stanica. To 14 glasa za, 5 uzdržanih i 3 glasa protiv jednomesečna. Se donese plan koji samo natrupa ušte poveće prostor za trgovski centri. A toj plan beše su dobre namera započna da se napravi nov. Imaše dosta problemi od prethodniot plan, kada što ne bea dobro vcrtani parcelite, ne beše jasna sobstvenosta i imaše jedna grupa na građani koji što tamo živeat od decenije, a ne dobiva ništa. Требаше да се иселат, да се и никакво трак да остане од нив. А поради едно исто така несоодветно планирање во претходниот период. Од почнувајќи од една добра намера да се реши тој простор, да се уреди, сега издействуваат тие големи инвеститори и тие што сакаат или да се ги доградат своите трговски центри, издействуваат да добијат плюс површина. Тоа во ниједен случај не беше цел на тој план. Бе мола, кој е заштитник на Рака? Бевме изненадени од политичките партии кои дигна нели Рака за, затоа што сите во своите овие изборни кампањи а им нудеа на граѓаните подобар квалитет, помала бетонизација, поинакво креирање на урбанистички планови. Можам да кажам исто така дека тука и урбанистичкото планирање самото покажа една немоќ да се справи со инвеститорски урбанизам. Ние добивме назнаки дека и дури Министерството за транспорт и врски го потикнала до градувањето, до дополнувањето на тој дел од градот. Прво, центарот на градот е многу мало подрачје. Вкупно имаме 7,5 квадратни километри. Тоа е едно ограничено подрачје како простор, како ограничен ресурс и како ограничен инфраструктурни капацитети. Што значи тоа? Дека ние сообраќајниците ни се димензионирани за одреден број на возила, како и сите други мрежи. Социјалните услуги, образовните услуги ни се димензионирани според параметри кои се користени за изработка на претходниот генерален план, но кога ќе се види во пракса, дури и ние како совет, многу чисто, мораме да носиме одлуки за зголемување над дозволениот капацитет, например, во градинките или за немање доволно простор во училиштата. Што се случува? Притисокот за градба во толку мал простор ќе се одрази на квалитетот на живот на сите нивоа. Малите деца нема да имаат простор во градинките. Никој не прашува каде оние 70 метри високи објекти на Лимак кои ќе соберат жители да живеат таму, каде ќе ги праќаат нивните деца во градинка, во кое училиште ќе одат тие деца, бидејќи тоа никаде не е предвидено. Јавниот простор целосно се губи, тие социјални врски кои се градат меѓу граѓаните практично нема да има никаде да се случуваат, а да не зборувам со целиот дополнителен наплив на возила кои ќе се сјатат во тој мал простор, какво загушување ќе настане во тој дел на градот, за кој ние се уште не гледаме дека може да се отчепи она раскрсница кон Воднјанска и кон Клиничкиот центар. Гледаме на планови многу идејни решенија, но ништо од реализација. Тие институции постојат, а не ни гледаат што подпишуваат. Нам ни се случува ние да ги препознаеме грешките во броевите, за кои зборуваме секако манипулација, а сите институции набројани низ планската документација, дека го виделе планот и дека дале позитивно мислење, па дури и ревизијата која се плаќа од Обштината, вели дека нема воочено технички грешки или погрешни нумерички податоци. Конкретно се дополниви во делот за заштита и спасување камериките што се пред, мислам, кои што третираат евентуалните штети од земјотрес, нели? Се не велиме кутра ќе има земјотрес, но таму беше наведен висина од 10 метри на објектите, а овие пак објекти што вчера се изгласа, според презентацијата во општината изнесува 21 метар во висина, но потоа кога фино загледавме мапата излегува дека се 23 метри.
Значи, сега не може, зашто би носиле таков план кој од почеток има погрешни податоци? Потоа на табела каде што се споредуваат параметрите колку предвидува генералниот план во смисла на изграденост, автомобили, број на жители и така натаму. Во табелата за Дупот немаше број на жители. Генералниот план дава 1000 жители на тоа подрече да живеат целокупно, а во оваа табела не пишуваше ништо, беше празна. А веќе сме сведоци дека има многу повеќе од тоа, значи ќе го надминува Гупот. Со зашто да усвојуваме во сред лето, во јули, кога делот советниците се на одмори, два урбанистички плана на една седница беа ставени, знаете. И тоа можеше да се инсистира веднаш да се усвои. Дента. Тоа многу чудно. Дали ќе чуеме одговорност за сите овие кои потпишале денеска и дигнале два прста, да помине план во кој пишува дека објектите се 10 метра и се во мерките за заштита издржливи, односно дека планот е според сите правила за расстојание помеѓу објектите, за да има коридори за поминување во случај на рушевини од земјотреси и така натаму. Ние и на самиот совет апелиравме како советничка група дека некој тука треба да може да се погледне во огледало за одлуките што ги носи, бидејќи може би не сега, може би не многу брзо, но за неколку години може да се случи катастрофа која ќе однесе многу човечки живот. Нашето таму постоење е за да може да го заштитиме човечкиот живот, а не за да одговориме само на притисокот. За урбанистичкото планирање нас не се провлекува долго време, не само во Скопје, него секаде. А само препишување од закони и од стандарди. Например, недозволиво е да ви стои за мерки за заштита еве од поплави, од пожари, од земјотреси, од друг тип на катастрофи, природни и создадени, да ви стои извадок од закон во кој што пишува ќе се планира заштита и да се цитира Службен весник. Значи планот што прави ако не планира? Во сите планови треба да стојат конкретните мерки за конкретна локација. Ние тоа го имаме во цела Македонија. Само слепо препишување на правила или стандарди, а тие ништо не кажуваат. Никој не се потрудил да ги согледа вистинските ризици. Значи се прави проценка на ризик. Не дали нас објектите ќе ни издржат, ако ги изградиме според стандардите на ИЗИС, нас ќе ни издржи објектот. Што ако не се изградени, ние немаме контрола. Или ако на исто место ставите толку голем број на луѓе, некогаш се планира, еве, например, тоа подрачје кај што е стара железничка станица, е Раседот. Тоа го знаат стари Скопјани и тука имало најмногу штети. Не може никој да не убеди дека утре нема да се случи нешто. Ние директно ги ставаме во ризик сите тие луѓе сега што ќе се најдат таму. Затоа некогаш концентрацијата на многу луѓе на едно место, независно каква или ќе се случи или нема да се случи во 100 години несреќа, мораме да внимаваме на тоа. За радиолошка, хемиска и биолошка заштита комплетно е препишано од законот, никој не вика дека треба целиот дрес да се препиша, па имаме тука заштита на луѓето, добиток и растенија. Дали во сред центар на Скопје имаме добиток? Целата логика на оваа работа ни остана нејасна после вчерашната седница. Зошто ова се прави? Некаква логика со која што ќе се објасни, еве некаква потреба тие две места да се зголемат, например. Вака излага дека проблемот на граѓаните, решавањето на нивните проблеми со планот, било само параван за кој што се провлекуваат овие други, две други работи, кои што се по обем и по вредност многу поголеми од колку таа, например. И ако земете се целата статистика што веќе не е достапна од пописот навака, даваат сосема спротивна насока укажуваат кај треба да се движиме. Бројот на население се намрел на за 20 години вакво интензивно градење и напикување. Се намрел бројот на население, не сакаат луѓето туку да живеат тука. Џабе градиме станови. Бројот на трговски центри во целата околина толку се има зголемено да не знаеме каде ќе има муштери за сите тие. Дополнително едниот од објектите е релативно нов, тој воопшто не е ни вселен во целост првиот кај кам. Другиот исто така. Од каде потребата се, бар секое празно место го наполниме со некоја зграда, и тоа не се мали згради. Тоа остана апсолутно нејасно. Освен со објаснувањето дека тоа било еден фронт, па треба цел да се пополни. Мислам, за мене апсурдно во целава ситуација која влади. Па гледајте, има институционални инструменти кои си уште може да се искористи. Прво, мислам дека е сериозно прекршување во планот да стои во мерки заштита дека е 10,3 метри.
А ние имаме таму објекти на лимак од 70 метри висина и нови објекти кои се предвидени за 23 метри. Тоа е лажирање на податоци. И за такво лажирање на податоци ние ќе го спориме овој дупот.